Дали ние некад сме го смениле мислењето дека треба чебрени галишта да го прави државата? Не. Дали ние сме го промениле мислењето дека Бехтел и НК коридорот 8 и 10 се добри проекти? Дали ние сме го критикувале ВМРО-ДПМНЕ кога ВМРО-ДПМНЕ го критикувал овој проект? Да. Дали ние сме викале дека тогаш треба да се, кога СДСМ биле власт и кога СДСМ го пишале тој договор, ние сме викале дека тој е добар договор? Да, сме викале. Дали кога ВМРО-ДПМНЕ го критикуваше тој договор, ние сме ги критикувале ВМРО-ДПМНЕ? Да, сме ги критикувале. Дали сега е принципиелно од нас да кажеме дека тоа што они го прифатиле тој договор и го градат овој проект е добро? Да, апсолутно. Бидејќи принципиелно ние стоиме за тоа што сме го кажале пред 4 години и денес. И кога СДСМ биле на власт и кога ВМРО-ДПМНЕ е на власт. Дали ние сме го смениле размислувањето дека треба да се прават когенеративни централи у Скопје? Не. Ние сме викале дека Тачи кога се договори да прави когенеративна централа со Митилинеос у Скопје, дека било супер проект. Когенеративни централи иначе прават струја и топлинска енергија и градот Скопје ќе има парно. Денеска најавија дека фирма некоја турска ќе прави когенеративни централи во Скопје. Што треба да кажеме, дека тоа не е добро? Или тоа е добро само кога ти мислиш дека е добро затоа што твојата партија ќе ги прави? Не ме интересира мене која партија е на власт. Правиме муабет дали ги прават проектите или не ги прават проектите. Дали овие проекти се добри за државата и за граѓаните или не. Ако се добри, небитно кој ќе ги прави. Кога ги правеле СДС, сме викале да, овие проекти се добри. Кога ги прави сега ВМРО, пак ќе кажеме дека се добри. Бидејќи станува збор за проектите, не за тоа кој е на власт. Да се работи на инвестиции во државата. Како може да кажеме дека 400 милиони евра гринфилд инвестиција е лошо? Не е лошо. 400 милиони евра во буџет се 400 милиони евра во буџет. Што е битно кој ги донел? Ти 400 милиона ќе ги трошат пензионери, социјални работници, доктори, полицајци, судии, обвинители, војска, наставници, земјоделци со субвенции. Како може да збориме дека тоа е лошо?